играчите барам во македонскиот балет, во националната опера и балет се речиси 2 месеца дома. Сигурно некој од нив се обидува да ја одржи својата физичка форма, меѓутоа тоа не е тоа. Секако мислам тоа е како да кажам една воздичка на сите овие наши неубави с ништо. Ние први престанавме да работиме, први престанавме да даваме пристави пред да ги затворат и школите и градинките. Ја стопиравме, да кажам, нашата дејност. Нашата дејност е продукција на пристави, што во моментов е скроз застаната. Ние бевме на прагот на една премиера, што требаше да се случи уште во март месец, меѓутоа застанавме комплетно со работа. Топло се надевам дека вратите ќе се отворат за уметноста барем од септември, ако не и летниот период, барем да можат играчите малку од малку да го стават своето тело во повторна форма, во форма во која што ќе можат понатаму да се изложат на поголеми тешкоти. Нашата професија е многу ризична, мислам. Ако телото не ти е во форма, претрпува големи повреди. Така да, сето тоа едно со друго е поврзано. Овој постпандемски тренд ни донесе една друга визија на целата работа, една друга креативност што ние како кореографи, како танчери можеме нели да размислуваме, да мечтаеме и да видиме што ќе правиме, дали ќе танцуваме дома, не знам, по кујна околу маса или на врвот на зградата или ќе се симнеме во двор па низ трева или не знам, ќе танцуваме со тенџирини и со вилјушки или не знам, партнер ќе ни биде стол и така натаму. Тие работи секако стојат како една експериментална тема, нели, во целата работа. Имам надеж дека сето ова ќе заврши некако, ќе видиме во која форма. Се надевам дека нема да почнеме да танцуваме, да имаме сајбер танц, мислам, бидејќи чувството во живо и она што ние го правиме, секогаш да е во живото е највредното и најголемото што можеме да ја пружиме на нашата публика. Ние на вистина, како Национална опера и балет, емитуваме на нашиот YouTube канал. Секој вторник и петок емитуваме балети и опера, така да граѓаните, да кажам, можете, тие што се љубители на операта и на балетот, да бидат во тек со нештата, да можат да гледаат пристави. Чувството во живо е нешто што не одржува нас да сме живи, да имаме воздишка, бидејќи танцот е радост.